По повод најголемиот национален празник на македонскиот народ, Илинден, односно навршувањето 119 години од Крушевската република и 78 години од првото заседание на АСНОМ, делегација од Обштината и од ВМРО-ДПМН и Издруженијето на продолжувачите на делото од народовознителната војна, положија цвеќе на спомен обележијата во Кочани. Делегациите прво се поклонија на споменикот на слободата на Локубија, потоа на споменикот на илинденецот Никола Карев и пред бистите на првоборците Лјупчо Сантов и Раде Кратовше во паркот на Револуцијата. Илинден е најголемиот празник за македонскиот народ. Со него фактички почнува нашата македонска историја. Денес го славиме Илинден, го славиме Илинденското востање и Крушевската република, го славиме Илинден Асномски, кога во манастирот Прохор Чински се удрени темелите на современата македонска држава и кога се донесени акти со кои се озаконува и нашиот македонски јазик и нашата државност. Но во исто време ги чествуваме и нашите херои од Втората светска војна. На овогодишното илинденско чествување не се појави делегација на ООН на СДСМ. Покри тоа, представниците на делегациите забележија дека празникот не е соодветно одбележан со државни знамења.